Сама против шестмина. Со овој адут професорката Билјана Ванковска настапува на претседателските избори. Денеска на средба со штипјани, вели дека првиот чекор кој ќе се направи е раскинување на договорот за меѓусоседски односи со Република Бугарија. Вели дека граѓаните не само сиромаштија, ги боли националното. Адутот на Билјана Ванковска е во тоа што ќе биде сама против шестмина. Она што се состои во мојата програма нема да го најдете кај ниту еден друг кандидат, така што одиме не само за тоа да бидеме интересни или оригинални, туку затоа што сметаме дека одење по една утабана патека која не води никаде освен во бездна, бара конечно радикално решение, прекин на досегашните политики и практики. Може да звучи премногу за граѓаните, меѓутоа моето мислење е дека сега или никогаш. Ванковска е единствениот кандидат кој го нарушува статус квото, посочи Крмов на денешната средба. Дециден е дека тие носат нешто ново во државата. Дециден е и дека црната кампања е веќе започната. Па не, очекуваме, како што видовте, уште у старт со креативно толкување од АВМУ и таа една минута што не следуваше, ни е пресечена на пола, но ние и како партија сме навикнати на нефер однос, ние со овој нефер однос, со овој Донтов модел влеговме, нели, со два пратеника, иако по сите правила и прописи требаше да имаме пет. Ванковска истакна дека во Штип била топло пречекана, како и самата што не очекувала.